Шар планина има повеќе врвови што се наоѓаат на надморска височина поголема од 2600 метри. Да наброиме некои од нив. Бакардан со 2602 метра, Карабунар со 2704, Мал Турчин со 2702, Бриставец со 2675, потоа Баба Асаница, Церипашино, Тито врв и други. Секако најпознат од нив е Тито врв со 2747 метри. Кон овој врв на 3 јуни годинава тргна една поголема група планинари, љубители на рекреативното спортување од планинарските друштва Пеони од Ѓорче Петров, Петете од Скопје и Матка исто така од Скопје. До Тито врв може да се стигне или преку Попова Шапка или преку Брезовица. Полесен од овие приоди е првиот, но затоа и подолг. По сртот на Шар планина да се пешачи подолго, да се другарува со околните врвови, за да се стигне до Тито врв. Најпрвин до Церипашино, откаде што е појдовната точка на пешачење, ги искористивме ски лифтовите што тргаат од Попова Шапка. Еден од постарите планинари, добар познавач на временската ситуација на Попова Шапка, ни советуваше патувањето кон врвот да го започнеме рано во утринските часови, со образложение дека врвовите на Шар планина до пладнината се сончеви, а потоа во попладневните часови од денот врне дожд или снег. Ги прифативме советите на овој добар познавач на планината и не се излагавме. Имавме убаво време и за пешачење и за снимање. Долу, најпрвин Скопската, а потоа и Полошката котлина, ги оставивме наполно зелени со расцутени овошки и со формирани први плодови. Овде, само неколку километри оддалеченост од Тетово и Скопје, газиме по снег, кој најверојатно и доцна во летото ќе го има и на одделни места. Планинарењето од секогаш ме привлекло, тоа секогаш ми претставувало едно огромно задоволство. Се чувствувам просто среќен кога се качувам на овие врвови. Тоа просто не може да се објасни вака со зборови. Потребно е човек да се искачи на еден врв, па да го осети тоа задоволство што го пружа планинарењето. Мислам на планинарењето и као на еден спорт, и као на една рекреација. Планинарењето, мислам дека во денешните услови му овозможува на човекот сето тоа што оваа скучена градска средина го стеснува во тој простор на бетон. Мислам дека секој наш граѓанин, секој наш човек што секојдневно работи во тие канцеларии, во тие фабрики, чувствува потреба од излегување во природа. А планинарењето е тоа што мислам дека на современиот човек може да му пружи едно задоволство, може да му пружи можност за рекреација. А впрочем и други аспекти има тоа планирање, видите. Мислам дека на планини човек може да навикне на многу работи, може да научи нешто, може, на пример, може да научи да опстане во дивина. И мислам со еден збор дека планинарењето навистина влијае да се формира една комплетна личност во човекот. Мислам дека треба секој човек што, без обзир дали е млад или стар, бидејќи планинарењето е за сите возрасти, во споредба со другите спортови, каде што човек после одреден број на години више не може со планинарење да се бави. Мислам дека секој човек чувствува стварна потреба од ваква една. вративме од Титов врв, кој што е висок 2747 метра. Ми рекоа дека вие од групава сте најстариот планинар. Дали е тоа вистина? Веројатно, јас колку гледам тука сум еден од најстарите. Имам 71, у втора сум 72 години. Секако ова не ви е прв пат да сте биле на О, не, не. Ја можам да кажам од детинство, благодарејќи на родителите, кои имаа такви разбирања, да ја засакат природата, и благодарејќи на нив станав јас така љубител на планините, и моите деца, после јас као родител, гледам сега и моите внуци и така се развиваат. Не изненадува ако се рече дека сите овие момчиња и девојчиња се качија на Титов врв. Заради тоа што се во години кога и лесно и брзо се освојуваат врвовите. Меѓутоа, со вашите години, како успеавте вие да се качите, или поубаво речено, како го постигнавте тоа? Видите, сите работи можат да се постигнат ако се негуват со своето време, нали, од начало. Така јас, на пример, редовно секоја недела, еднаш или два пати, ако никаде друг, на Водно, кондицијата си одржавам, си одиме и не осеќам никаков напор. Ако се каже умор, тоа е многу пријатен умор, не е она некој умор, мишичите се одморени дома, кога ќе дојдам, не болат некој, затоа што редовно тоа се практикува. Иначе оние сефте од почетокот ако одат, веројатно првите денови ќе ги болат мишичите, но тоа не треба да ги забринува. Со време, неколку пати, мишичите више се навикнуваат и си станува тоа више нормално, као да оди и порано, како ние кажуваме, на корзо, видите. Како ве служи здравјето? Кажува некој добар, ја би рекол одлично, знаете, одлично ме служи. Дали тоа може да биде последица на ова ваше Сигурно, сигурно, тука нема. Ја да кажам, ја имам другари кои изостанале, кои не се бавеле со тоа, више се и заборавени. Тие се веќе со години отишле, напустиле. А ја не дека сум извонреден, од некој гениј, што ја знам, роден, не, нормален човек, као од масата, нали? Али бавејќи се со вакви спорти, упорно, не би рекол не да тебе упорно, но редовно и си проаѓа во навика тоа, си проаѓа навика, без тоа, на пример, се осеќате баш непријатно, ако една недела пропуштам да не искочам у природата, па така, неделата не е пријатна. Иначе, после тоа, прекрасна неделата, така активна е, многу полезна, резултати поголеми, поубави, нарочито сега како вие, младите, вие имате толку во раците, разни, управявате со разни претпријатија, нали? И тука се проблеми големи. Ама тие проблеми многу полесно ќе ги решавате ако се совладувате, да. Дали може да се рече на крајот дека едно перманентно излегување во природата, во планината, ќе резултира и долговечност? Да, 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 тоа сигурно, знаете, ја не зборам од статистика, ја имам реален живот, знаете, многу мои другари, нали, Па тоа, да. Па тоа нека биде и пораката до нашите гледачи од вас. И би рекол уште една порака, нали, многу важно за вие, младите родители, кои имате деца, така убаво негувани, богато облечени, уште тие навики да им створите. Ако не им стварате, вие ќе стварате деца, како би рекол, неразвиени. Не можат они да бидат ни добри мајки, ни добри мажеви, нали? Благодарам. Драги гледачи, ви го претставив најстариот планинар што се искачи на Титов врв. Еве го, со нас е и најмладиот планинар. Кажи ни како се викаш? Јованов Киро. Јованов Киро. Да. Колку години имаш? Имам 16 години. 16 години. Јованов Киро, прв пат ти е ова идење во планина? Ова ми е втор пат идење во планина. Кај си бил друг пат? Прв пат бев во Љуботен, а втор пат е овде. На Љуботен беше со кого? На Љуботен бев со професорот Јован. Своите другари и со професорот Јован. Е сега, дали ја сакаш планината? Па, секако. Па, многу ја сакам планината. Затоа што покрај во градовите што е така загаден воздух, тука прилики се пружа да се прочисти плуќа од тие загадености што се и поубаво се, поубава атмосфера од градот, различно така. Во секој случај, убаво се чувствувате. Да, многу убаво, отколку во град. Дали прв пат сте во планина? Па не сум прв пат, повеќе пати идам вака често. Дали тоа значи дека и во иднина ќе идете? Да, тоа секако. Многу ја обожавам планината. Сакам да сум на планина, особено со друштва, извиници или планинари, се исто. И сакам и на летовање и зимување, такви работи да идам на планинарење. Денеска дали доживеа нешто особено на Титов? Па, особено кога идевме нагоре, кога излеговме малце од колоната и кај Глечерското езеро, кога, мислам, глечерот, кога загазивме, малце беше опасно, ама сепак интересно, што не се доживува секогаш. И интересно за мене, така една случка, интересна многу. Шар планина е прошарена со снег. Иако е, како што веќе рековме, 3 јуни, не сака да го изневери непознатиот кум, та да изгледа килимасто цветно-зелена. Со оази на снег на повеќе места, им прави незаборавно задоволство на група момчиња, за последен пат во оваа година да уживаат во наметите од снег и по него да се лизгаат. Поточиња во ова време на Шар планина има безброј. Тоа и не се вистински извори. Се работи за снегарници, води што настануваат од топењето на снегот. Практично во секое долче ги сретнуваме опколени со жолти цветови. Убавиот амбиент на планината го надополнуваат и стадата овци што веќе пристигнале од топлите краишта на нашата република, кои неколку месеци им недостасуваа на планината. Заедно сега со неа ќе другаруваат неколку месеци во летото и доцната есен, ќе исполнуваат тишината со блеења на јагнињата и со ѕвонења на клопотарките, а овчарите ќе ги разлеваат со кавалите најубавите мелодии што ги знаат. Оние што за прв пат дошле во планината, опиени од неа, имам впечаток дека сакаат одеднаш сѐ што е убаво да го видат, да го понесат со себе. А таа, планината, се разгрнала како најубава девојка и им ги нуди на поглед најличните, најскриените делови од себе. Да се биде на Попова шапка, а да не се посети планинарскиот дом Јелак во истоимената месност, која што е оддалечена нецел час лежерно одење, значи да не се доживее уште едно задоволство. Од тоа задоволство ние не сакавме да бидеме лишени и вториот ден, на 4 јуни, сите тргнавме кон Јелак. И само што ќе се помине многу фотографираниот камен фигура, ќе се појават видици во кои боровата шума има доминантно место во кадарот. Впрочем, обидете се и вие што не сте биле на Шар планина, со посредство на снимките од телевизиската камера, да бидете само неколку минути на Јелак, да уживате. И ако ви се роди желба тоа задоволство да го продолжите, не ќе ви преостане ништо друго, туку една сабота или недела да бидете заедно со овие момчиња и девојки кои не пропуштаат викенд, а да не бидат во природа. Со сигурност ќе ги сретнете или овде на Јелак, или на Осоговските планини, или на Бистра, или можеби на Пелистер. Лесно и ќе ги препознаете. Весели, очеличени, со формирана желба за другарство, говорливи, неоптоварени со предрасуди од било каков вид, готови секој пат да ви помогнат и, се разбира, горди како и врвовите по кои чекорат. Такви се љубителите на планината. Некаде во далечина, кај што е насочена нашата камера, е Љуботен, тој и не се гледа. Сега по сртот оди камерата на Црн врв, сега можеби е насочена кон Кобилица. И така до Титов врв. Неодамна, поточно во пролетта на оваа година, четворица планинари, меѓу кои беше и Јован Поповски, кој што е наш соговорник, го поминаа овој срт на Шар планина, освојувајќи го во зимски услови. Гледано од оваа перспектива, Јоване, како изгледа сега? Разликата е голема. Пред се, условите, гледате, се чисто пролетни, а ние во зимски услови бевме. Нема снег, а тоа условува да самата планина има некако други димензии. Мене исто ова што го поминавме ми изгледа многу поголемо. Има многу форми, има многу облици. Тогаш сѐ покриено со снег. Гледате, срт, чистина, голо, монотоно е за пешачење, монотоно за гледање. Нормално си има и своја убавина, но сепак други се тие димензии. Сите овие пространства изгледаат многу помали, поблиски, котите една на друга, отколку сега, вака гледано во вакви услови. Иначе тоа планинарење со сегашно, мислам, моментално како што планинариме во овие услови многу се разликува. Зимско планинарење поврзано со носење на цела она опрема која што треба да ни обезбеди колкава толкава сигурност во тие услови. Додека сега гледате со една лесна вентијага, со едни гајзерици, па дури и фармерки можеме да оствариме еден многу убав излет во овие убави места, во овие убавини. Само сакам да напоменам дека турата ја поминавме во исклучиво зимски услови. Вие можеби направивте мала грешка, рековте во пролетни услови. Во зимски, и тоа од 3 до 9 март оваа година. Да ни се представите. Тодоровска Лилјана се викам. Лилјана, кај сме сега? Па сега сме на падините на Шар планина, пред домот, планинарскиот дом на Тетекс, Јелак. Јелак. Прв пат сте овде, нели? Прв пат сум овдека, да. Ви се допаѓа? Многу, прекрасно. Многу е убаво, вистина. Зашто е убаво? Да се обидеме да објасниме што гледаме, што е тоа убаво. Па природава све околу нас е многу убаво. Врвовите што се гледаат овде, шумава, воздухот, све, се е убаво. Колку долго сте во планина, заправо колку долго планинарите? Па веќе 2 години. Активно. И дали ќе продолжите? Се надевам. Мислам да продолжам, па. Вие од целата група која што патуваше со нас, а нас не имаше околу 80, бевте највесели. Тоа е впечатокот и мој и од моите колеги, пријатели. Дали е тоа само во планината или? Не, тоа е секаде, тоа е мојот темперамент, така сум. Секогаш. А дали може да се рече дека планината допринесува уште повеќе? Па може, може, слободно, со вака добро друштво, човек се осеќа доста весело. Околината, све околу него. Оние ваши колешки, оние ваши колеги кои што воопшто не се качиле во планина, не ги почувствувале, така да се рече, овие убавини, што би им препорачале? Па да планинарат. Да видат колку е убаво на планина. Би препорачала што почесто да одат на планина. Дека тоа е вистина едно уживање. Има што да се види. Има што да се доживее. Има што да се доживее. Тоа треба да се оди па да се доживее. Не може така да се каже. По зборување да се доживее. Само да се види па да се доживее. А дали би могле да им речеме еднаш да се искачат планина? Па можеби тогаш ќе ги освои планината и повеќе не ќе ги препушти, не ќе ги ослободи од своите канџи. Тоа истото се случи со мене. Еднаш кога се качив и ме влечеше се повеќе планината. Па се надевам дека и со нив ќе биде така. Воодушевена сум, на секоја планина секогаш се гледа се нешто ново, се поубаво и поубаво. Многу е убаво. Еден момент да ве прекинеме со работата. Што е ова што работите? Моментално откопувам растение. Тоа е дел од мојата дипломска работа. Рани пролетници на Шар. Дали ги има доста? Ги има доста. Се наоѓаме тука на Шара во период на јуни, почеток на јуни месец, кога не можеме да очекуваме бујна вегетација поради ниски температури. Сепак јас сум задоволен од тоа што го сретнав тука. Едно поради тоа што ќе дополнам моја дипломска работа, а друго што ќе се надоврзам на оние предавања што ги имам на факултет, тука практично на место да ги сретнам овие растенија. Значи, вие го соединивте корисното од планинарењето и од прибирањето на она што ве занимава. Јас долго време сум планинар и токму ради тоа, тоа планинарење го поврзав со овие растенија и многу ми користи планинарењето, оти имам прилика со овие планинарски друштва да поминам по сите овие наши планини и да се сретнам со сите оние растенија кои не можам да ги видам на предавањата на факултетот. Во оваа планинарска книшка читам Ѓорѓиевски Ристо. Ѓорѓиевски Ристо има освоено повеќе планини, помеѓу останатото, пак во неа читам Триглав, 2863 метра. Ристо, што е тоа што те влече во планина? Па видете, за прв пат кога појдов јас со планинарско друштво, тоа ми беше мене како излет. Но, пошто се чувствував прекрасно, видов дека нешто планината ме привлекла, почнав редовно да идам во планинарското друштво и јас мислам дека и натака ќе продолжам, не, зашто ваква убавина, вакво зеленило, жубарење на поточиња, нема особа што не би го привлекло такво нешто. И Мислам дека е тоа основното што ве влече во планината. Да, секако. Рековте дека ќе наставите со планината. А зашто ќе наставите со, така да се рече, рекреативно спортување во планината? Па да речеме, природата нозете ни ги создала за идење. И јас мислам дека стварно ќе продолжам. Токму затоа што природата ги има создадено нозете за одење, затоа и ќе продолжите со пешачење.